Зошто Славчо Чодиев чекал до понеделник за да испрати вонреден инспекциски надзор во гимназијата и дозволил учениците да заминат на екскурзија ден претходно во многу сомнителна процедура? Ова се дел од прашањата кои преку писмена реакција до медиумите ги поставува Општинската организација на СДСМ до градоначалникот Чодиев по неговата вчерашна изјава. Од СДСМ велат дека информацијата за недобиена жалба потврдува дека рокот за доставување е во тек. Според партијата, одлуката за избор на туристичка агенција не е правосилна, со што Чедиев директно ја признал незаконитоста што ја сторил директорот на гимназија. СДСМ го прашува Чедиев зошто не реагирал на време кога имало бурна реакција од страна на родителите, туку тоа го сторил по заминувањето на учениците на екскурзија. Од Општинската организација уште еднаш му порачаа на градоначалникот дека тој мора да знае и да биде информиран за сѐ што е во негова надлежност. Затоа, стои во дописот, тој има обврска да ја санкционира незаконитоста и мора да реагира пред учениците да заминат на екскурзија. И денеска го повикаа да го разреши Андреевски од директорската позиција и да го врати угледот на Велешката гимназија. Во спротивно, тврдат од СДСМ, Чадиев ќе биде соучесник во незаконитите дејствија.